Голот на македонскиот репрезентативец и поранешен играч на Вардар, штипјанецот Бобан Николов, не беше пресуден само за дефинитивната победа на Видеотон над Хонвед со 2:0, туку и за повеќе други ситуации. Имено голот на Николов ја обезбеди победата над Хонвед и со тоа првата позиција во унгарското првенство за Видеотон, со што го исфрли од игра лутиот ривал Ференцварош. Тоа значи дека Видеотон на Николов е овогодинешниот шампион во унгарското првенство. Но освен во поставеноста на нештата во Унгарија, голот на Николов одигра клучна улога и во Македонија. Македонскиот шампион Шкендија се надеваше на шампионската титула за Ференцварош, бидејќи на тој начин тетовчани ќе беа носители во квалификациите за Лигата на шампионите. Но шампионската титула за Видеотон значи дека токму Видеотон оди во носителите, а Шкендија со коефициент 3500 заминува како прв тим во шеширот на неносителите во квалификациското коло за Лигата на шампионите.